Марија, добро утро до тебе. Добро утро, Иване, и до тебе. Токму така верувам дека овие совети од здравствен аспект ќе бидат добредојдени за нашите гледачи кои утринова се заедно со нас, особено добредојдени за оние кои што мачат, како што напомена и ти, со сезонските алергии во овој период, во есенскиот период. Најчесто тие алергиски реакции се како резултат на прашина, инсекти, полен исто така, но подетално кои се главните причинители за овие сезонски алергии и која е најдобрата превенција, се разбира. Во продолжение слушаме од мојот денешен гостин, доктор Ѓуро Кленковски. Да му посакаме добро утро. Добро утро, поздрав до гледачите ваши. Напоменав некои фактори на самиот почеток, но да дополниме, еве од ваш аспект, кои се оние други фактори кои што придонесуваат за тие алергиски реакции? Да, можам да кажам дека и во овој период со почнување на грејната сезона, смогот и частичките во воздухот на некој начин ја иритираат повеќе слузницата, па и на некој начин самите симптоми се и поизразени овој период. Пред се, нели, луѓето се повеќе внатре, имаме експозиција и на внатрешни алергени, но и надвор доминира прашината. Влажно е времето, тука се спорите на некои мувли, значи поленот исто така, амброзијата е тука, и така да на некој начин сите овие алергени прават да дојде до израз и влошување на самите симптоми кај пациентите. Еве велите влошување на тие симптоми. Првично, кои симптоми се појавуваат од тие сезонски алергиски реакции? Пациентите доаѓаат на преглед со едно изразено чешање во носот, гребење во грлото, може да биде кивавица, значи зацрвенети очи кои што чешаат, така да повеќе доминира горно-респираторни иритантни симптоми и они на некој начин му го прават функционирањето отежнато и затоа се јавуваат на прегледи. Овие симптоми кои што ми ги напоменавте на некој начин налекуваат и на обична периодична настинка. Во овој период чести се и настинките и вирусите, па како подетално да разликуваме дека станува збор за алергиска реакција, не за настинка? Да, обично пациентите кои што имаат хронични алергиски реакции ринити, некако сезонски му се повторува во интервал самата симптоматологија, додека пак самата настинка води со еден друг со друга симптоматологија, има фебрилност, има покачена температура, болки во зглобови, во мускули, замор, значи густ секрет од носот и на некој начин можат и самите пациенти да ги разликуваат, а на тие што прв пат се диагностицираат, значи со самиот преглед на некој начин диагностицираме дали е тоа сезонска некоја настинка или е сезонска алергија. Дали овој период доаѓаат пациенти кај вас со алергиски реакции? Дали се во голем број, што им препорачувате, какви совети им давате? Па зголем е бројот на пациенти, секако тука се измешани сезонските вируси, значи па препораката е нели да се избегнува, значи проветрување на становите или куќите во периодот кога е најзагадено, особено во утринскиот период, значи редовно користење на нивната хронична терапија, тие што имаат терапија самите пациенти за алергија, значи избегнување на сушење налишта, значи во надворешни услови, користење на домашни прочистувачи за воздух со HEPA филтри, значи HEPA филтри првосмукалки, и на некој начин сето тоа да им е намали самата симптоматологија, им го подобри самото функционирање. Тоа се совети за да се намалат симптомите, но дали може да кажете совети од аспект како да не се појават тие алергиски реакции? Дали би можеле барем 90% да превенираме или пак не е возможно? Не е возможно кај алергиите, за жал, значи достапни се лекови само кои што на некој начин ги ублажуваат самите симптоми од алергијата, а сега за сега значи нема нешто значи кај луѓето кои што се склони на развивање на таков тип на алергија да на некој начин се излекуваат. Благодарам многу за сите утрински совети. Навистина ми беше драго што имавме можност повторно во нашата утринска емисија да кажеме совети од здравствен аспект кои што ќе бидат од интерес на нашите гледачи. Ви благодарам за вниманието. Поздрав до вашите гледачи.